civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Da li vi ekipirate primjer, kada ga slavite Nova godina? Во домашни услови, во кругот на семејството, така како што сега сите треба да ги почитуваме и мерките и препораките и да сме свесни дека тоа е еден од механизмите со кои што нема да дозволиме ситуацијата да се влоши. Сега кога навистина се изборивме и навистина се постигнаа видливи резултати, ние тоа го осеќаме во болниците. Завчерашниот ден беше прв ден на интерните клиники без прием. Ниту еден во текот на тоа претходно денонокие. Така да, апсолутно, и би сакал да бидам пример за сите граѓани. Нема цена што владата нема да може да ја плати за вакцини. И тоа јасно сакам да го кажам и упатам како порак. Сите производители со кои што разговараме се производители кои што веќе ги имаат започнато административните постапки за добивање на дозволи, што значи дека втората порака е дека апсолутно сите тие вакцини кои што потенцијално би стигнале во земјата се апсолутно сигурни и развиени на безбедна платформа. Европската комисија и европските земји, да, може да се каже дека е тоа помош и донација, меѓутоа обезбедија и сериозна сума на средства, 8 милиони евра, за нас, за да се препродадат дел од количините, не само на нашите, и на останатите земји од Западниот Балкан. Така да, сите сме во интензивна комуникација, не е само Коваксот како механизам, и од тука и дел од оптимизмо дека и пред Коваксот може би да имаме некоја количина на вакцини за да имунизацијата започне. Тоа се донации. Донациите или препродажбата од европските земји. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.